Формиравме локален совет за култура. Беше организирано Вевчанско културно лето Векул, кое опфати над 30 содржини во текот на летото и траеше до 8 септември. Финансиски го поддржуваме КУД Дримко Вевчани за различни активности. Го поддржуваме Меѓународниот фолклорен фестивал Преображење. Воспоставена е институционална соработка меѓу општината Вевчани и Македонската академија на науките и уметностите МАНУ. МАНУ донираше над 100 наслови за библиотеката Магистар Ристо Попески во Вевчани. Остварена е средба со претседателот на МАНУ, академик Владо Камбовски, и со претседателот на САНУ, академик Никола Хајдин. Академиците заедно со истакнати претставници од македонскиот културен, историски и научен живот во Вевчани одржаа и тркалезна маса посветена на великанот во областа на физиката и електрониката Михајло Пупин. Организиран беше Вевчански карнивал 2014. Задоволството да се видат жителите и посетителите на општината, како со весело расположение уживаат во богатата музичка програма, но и во другите содржини на Вевчанскиот карнивал беше огромно. Докажавме дека можеме да направиме карнивал кој може да се носи рамо до рамо со светските, дека Вевчанци се неуморни и единствени во својата креативност и се одлични домаќини. Генерален покровител на оваа манифестација беше Владата на Република Македонија преку Министерството за култура. За организација на Вевчанскиот карнивал 2014, општина Вевчани одвои 2 милиони 400 денари. Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.